Новогодишна радост во Универзитетската болница „Свети Климент Охридски“. Околу 10.000 деца од 160 градинки подготвија подароци за децата во болниците и домовите за деца без родители. Хуманитарната акција „Прегратка на дар“ и битолската млекарница „Би Милк“ со поддршка од Министерството за труд и социјална политика. Ваквите акции ги организираат со цел да се зголеми свесноста за хуманост кај децата од мали нозе. Во овој проект оваа година ја изработивме и сликовницата „Светот е мал за овој голем кашкавал“, со цел да ги учиме децата преку приказна што е она што е важно во животот. Пријателството, солидарноста, добрите дела. Децата ги покажаа на дело своите тие вредности преку изработка на повеќе од 7500 играчки, така што оваа изложба, која за прв пат се организира на овој принцип, произлезе од идејата токму тие играчки сите да можат да ги видат пред да ги поделиме во болниците.